почитувани, покрај партизацијата на здравството и јавната изјава на министерот Тодоров дека најдобрите лекари биле членови на ВМРО-ДПМНЕ, кандидатките за вработување во Битолската болница доживеа огромен шок и понижување. Безобразно и неморално направено е кршење на Законот за работни односи со чиста дискриминација и злоупотреба, со прашања од типот дали сте мажена и дали имате деца. Државата треба да биде прва која ќе ги брани и спроведува законите, а со поставувањето на вакви прашања на дел од кандидатките во интервјуото за вработување во Битолската болница се кршат закони, но и човечкото достоинство, достоинството на секоја жена. Министре Тодоров, има ли пречка во тоа да се има семејство и да се работи како доктор? Го контролирате ли вие однесувањето на директорите на болниците кои самите ги поставивте на тие места? Господине Тодоров, како правник, ве повикуваме да ги проверите законите. Ќе се уверите дека таму изричито се забранува било како вид дискриминација, а прашањата за бракот и семејството не смеат да бидат услов за вработување. Бракот, како институција, мора да биде заштитен. Сушност, законот и постои за да ја заштити жената од вакви настрани раководители кои ги интересира дали се кандидатките омажени, дали имаат деца или се слободни без обврски. Дали сте свесни дека со овие постапки ги стимулирате жените да не стапуваат во брак и да не формираат семејство, без предходно да се осигураат дека го добиле работното место како слободни и без обврски? Такви небулози се случуваат во вашиот ресор во една професија, чија одлика е хуманоста. Се добива нечовечки, нехуман однос кон вработениот. Ве повикуваме веднаш да побарате одговорност од директорите надлежни за спроведување на овие интервјуа за работа. Само така ќе се заштити нашето достоинство како жени, достоинството на кандидатките за добивање на работно место. Господине Тодоров, наместо да ги омаловажувате лекарите, ставајќи ги на ѕидот на срамот, денес ви донесуваме ѕид на срамот, на кој вие први треба да се најдете, бидејќи Министерството за здравство и здравството никогаш не било во полоша состојба. Благодарам.